Коалицијата Вреди поднесе кривична пријава за говор на омраза за владиниот коалициски партнер Петар Богоевски, кој е председател на партијата Македонски концепт. Ова следува по напишан Facebook статус на Богоевски, кој воедно повика Вреди да не се однесува како дуи. Од Вреди подсетија дека политичарите имаат одговорност за своите изјави, но Богоевски одговори дека тој не користел навредливи термини кон албанците. Кога излегувам на официјални настапи и на јавните медиуми, користам по формален јазик. На социјалните мрежи користиме често по-неформален јазик. Ако се обидувам на албанците да им се обратам по-директно, не е прв пат, многу почесто сум го искористил зборот шиптар, кој не е навредлив. Ке не е време за дигање на рейтинзи во таква форма и ова дефинитивно иде успат на другата партија, ДУИ, односно, која во агенда да исто така планира дестабилизација. Само еден час откако Вреди поднесе пријава во обвинителството, истото го стори и Богоевски. Тој вели дека пријавил политичари албанци, но и граѓани кои на социјалните мрежи ја омаловажувале државата Македонија. По поднесувањето на пријавите, Абази и Богоевски искоментираа дали јавните преписки ќе се рефлектираат на односите во владината коалиција. Мислам не, меѓутоа сепак треба да се покажат границите што е дозволено и што не е дозволено. Значи нема да молчиме во ситуации кога не се третираме со почит. На нас не се коалицијски партнери, ние сме дел од коалицијата Твоја Македонија, непосредно ни се владени партнери, и да, поведението на Влен, барем врз нашата партија, има негативни последици. Богоевски на последните парламентарни избори настапи со коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, а Абази вели дека овие случувања нема да влијат на исполнувањето на владината програма.